Da li za ovi etablirani manifestacije kako što je jazz festivalat je presudila tuka dokumentacijata nekompletna ili je vопрашање кредибилитетот? Предпоставуваме сите дека не, затоа што станува збор за етаблирани манифестации. Но имаме впечаток дека на известен начин се обидувате овие манифестации кои успеваат комерцијално да работат, да ги трнете од условно нели државната редовна поддршка. Апсолутно не е точно не? Ово што го изнесувате. За нас е битно критериумите, имавме критериуми, доследство на тие критериуми се бодирани. Сите проекти. Кои критериуми чиј фестивалот не ги исполнува? Не ги исполнува, основните документи ги нема доставени. Значи за документацијата станува така, збор. Така, не е спор на кредибилитетот тоа. Така, апсолутно. Така, добре. Јас, како пред да стана министер, сум отишол на овие фестивали, одлични фестивали се. А зашто не се покриени, односно финансирани од страна на министерство, зашто се одбиени од стручните служби, од работните комисии? Еве сега, заедно со вас, заедно со сите веќе ве поканам, ќе побарам од работните комисии, која ќе работат на случајот, да ве поканат и вас. А јас ова лично, еве, преко медиумите ви го сообщувам, дека и вие ќе бидете там, ќе седнете заедно со нив, ако сакате да имате увид и вие, во документите ќе имате. Да видите зошто овие се одбиени. И ќе бидат, еве јас ги прекинувам да кажам решенијата за сите проекти што се одбиени. Повторно истите ќе бидат разгледани. Сите решенија за апликантите кои се одбиени, бидат преиспитувани и тоа ќе го правиме јавно. Да покарнувам сите новинари да учествуваат, па да видите вие зошто тоа е така направено. И дали ќе бидат прифатени од страна на комисиите. Јас нема да донесам одлука врз основа на притисок од било која страна. За мене најважно е законот. До комисијата, доколку стручните служби така има донесено одлуки, тоа значи правна одлука. Јас реков, немам шанса, физички не сум моќен да контролирам 6000 апликации. Ако има некој таков во Македонија што може да го направи, нека дојде.